Значи, сега имате ситуација во која што принципот еден газ на еден медиум функционира многу лесно. Го притискате газдата како копче и... Или му дадате пари? И тој испорачува. Па тоа е притисокот. Од нив се плаша безмалку сите досегашни македонски влади, бидејќи тоа така наречено медиумско лоби или лобито на медиумските тајкуни всушност ги определуваше политичките процеси во Република Македонија. Денес е прашањето кој од кого повеќе се плаши, дали медиумските тајкуни од актуелната македонска влада или македонската власт се плаши толку многу од медиумските тајкуни. Господине Едини, дали денес можеме да говориме за мокно или за финансиски лакомо медиумско лоби во Република Македонија? Па не се противрече двете тези. Тука се соработуваат и по двете основи. Соработуваат по било која основа. Но сепак ја би рекол дека постои лобито, дефинитивно постои. Постои лоби или медиумски магнати? Ајде го наречеме лоби прво, па после може да збориме за магнати. Сепак е лоби кој според мене не е нешто многу хомогено. И тоа лоби сепак ја би го поделил на два сегмента. Собственичкото и новинарското. Ако сакаме така да го поделиме, ја би го поделил. И би рекол дека за првото собственичкото и не е толку хомогено, имајќи во обзир дека не успеа во институционализирање на нивното лобирање во смисла на здружение. Ниедно здружение на медиумските собственици не функционира во Македонија. Да, дури имаше силни судири, да речеме. Па имаше, ние видовме околу поделбата на тие земјоделски во наводници пари, каква е на жестока битка помеѓу две мокни телевизии во Република Македонија беше развиена, или помеѓу два мокни медиумски магнати, или помеѓу две мокни медиумски политички структури. Тоа беше битка до истребување безмалку. Па да, и се смирија на начинот како што вие рековте на почетокот финансиското. Всушност да, зашто го велам тоа? Затоа што ни асоциацијата на приватни електронски медиуми во Македонија не функционира, ни асоциацијата на печатените медиуми во Македонија не функционира. Зошто? Мала е барата, има многу крокодили, а малце пари, што е работа? Ако збориме за бара, ко пазарот ко бара во Македонија, да, дефинитивно е премала. Е бара, да не па, добро, да, на генерално. Ако мислите на тоа, пазарот е, маркетот е премал. Не мал, него е премал, особено за овој голем број на медиуми. И овој момент, да речеме, ако ги собериме 10 најмногу компанији во Македонија, се рекламираат многу помалку него што се рекламира владата на Република Македонија. Па според некои тигаш на пазарот е владата. Според некои истражувања, мислам дека веќе владата е прв адвертајзер во Македонија. Добро, има ли чувство, да речеме, дека ова учество на политиката во медиумите станува еден од условите или критериумите за влез во Европската унија? Мислам дека не е чувство тоа, тоа е више факт. Да, ама дали ние со тој факт се соочуваме? Имам чувство дека тој факт се обидуваме да го ставиме под тепих. Мислам дека се уште не. Мислам дека се уште не го сфативме тоа многу озбилно, имајќи во обзир дека не се реагира околу тоа. Дефинитивно, ја мислам дека тој нов бенчмарк, условно кажано, ќе стане еден од најјаките бенчмаркови во Македонија. Што тоа би можело да значи? Дали тоа би можело да значи дека тоа медиумско лоби со тек на време ќе стана помокно или власта, за да може да ја спречи целата таа на некој начин можна собствена елиминација во тој судир со медиумите, ке го врши тој зголемен притисок врз медиумите? Ја мислам дека зголемување, односно зацрствувањето на тој бенчмарк за слободата на медиумите значи ослабување на медиумското лоби. Значи ке се ослабо дополнително? Дефинитивно. Кој повеќе од кого се плаши? Медиумските магнати од власта или власта од медиумските магнати? Во моментов мислам дека медиумските магнати од власта. Зошто? Баш поради фактот што го спомнавме дека најголемиот адвертајзер во Македонија е владата. Владата на Република Македонија. И реков дека постојат две нивоа на тоа медиумско лоби, тоа е собственичкиот дел, да, и новинарскиот дел. Да. Кој е помеќен во моментов? Секогаш бил и најверојатно ќе биде собственичкиот. Собственичкиот дел, да речеме, на медиумите е вклучен во политиката. Дел од пишаните медиуми, еден од газдите на тие пишани медиуми ке станеше и презатвалски кандидат, кој сериозно можеше да се прошета на нови избори. Дали е толку мокно тоа влијање? Влијањето на медиумите? Да, во моментов. Да, и што не е лошо во принцип, мислам не е само во Македонија. Медиумите во Македонија покажа дека, условно кажа, може да срушат некого од власт и да вратат некого на власт. Ова беше емисијата во Центар, сум Васко Евто, вечерва почитувани гледачи. Можете да го проследите нашето телевизиско досие, кои се 10 најмокни лобија во Република Македонија, кои повеќе или помалку успешно раководат и владеат со македонската држава и со македонската политика. Ние се гледаме иниот петок во истото ова време, вие гледате репризата утре на канал 5+ во 17:30. Пријатно вечер, Македонија, каде и да си.